Граѓаните од југоистокот ги утврдија приоритетите за што да се наменат средствата во висина од 20 милиони денари обезбедени од Швајцарската агенција за развој и соработка и Министерството за локална самоуправа. Според нив, во овој дел од државата потребни се планински велосипедски патеки со цел да се поттикне планинскиот туризам. Проектот Смарт Вело регион доби најмногу поени од присутните на регионалниот форум во Струмица. Беа изработени и предложени три концепти. Првиот концепт беше Смарт Вело регион и тој беше изгласан од страна на вклучените учесници на форумската сесија како најприоритетен проект со најмногу поени. Вториот проект е за енергетска ефикасност и тој беше изгласан како втор, а третиот проект е Дојран, туристичка еко-оаза и беше изгласан трет како приоритет. Меѓутоа, сите три проекти ќе бидат поднесени и ќе бидат евалуирани од страна на комисијата што ќе биде формирана од страна на Швајцарската агенција за развој и соработка. Туризмот е приоритет и за средства од Бирото за регионален рамномерен развој, каде се обезбедени околу 45 милиони денари. Присутните на сесиите од регионалниот форум посочија дека е потребно да се реализираат повеќе инфраструктурни проекти, за што и општините дале согласност дека ќе ги кофинансираат проектите кои што ги изгласаа граѓаните. Ние за овој повик имаме на располагање некаде отприлика 45 до 46 милиони денари, а меѓутоа вкупната вредност на проектите што се предложени веќе поминува над 60 милиони денари. Општините, бидејќи се заинтересирани за имплементација на тие проекти, ќе дадат и сопствено учество, како со цел за да можеме што повеќе проекти да имплементираме. Проектите се дел од претежно од туризам, тоа значи ќе ја збогатиме туристичката понуда, тоа значи повеќе туристи во нашиот регион и секако поголем економски бенефит за регионот. Средствата за двете програми ги обезбеди Центарот за развој на Југоисточниот плански регион, кој го организираше и регионалниот форум на заедници, каде граѓани од сите 10 општини дебатираа кои регионални проекти треба да се финансираат со парите од речиси приближно милион евра.